Единаесетта плоча. Гилгамеш нему на утнапиштим далечен му рече. Те гледам утнапиштим. Ти ни повисок, ни пошироко од мене не си. Ти си ми сличен како таткото на синот. Ти не си ни строен поинако од мене и ти си човек како мене. Но јас сум немирен и создаден да се борам. А ти од борбата си се одстранил. Мирно на грбот си лежиш. Како само во советот на боговите дофтаса. Како си барал и вечен живот нашо. Утнапиштим му рече. Сакам, Гилгамеш, една непозната случка да ти доверам. И една тајна на боговите да ти откаја. Шурипак, град на Еуфрате, ти и самиот го знаеш. Тоа стар град е. Долго време боговите му беа наклонети. Тогаш тие решија потоп да пратат. На советувањето седеше и Еа, богот на длабочините. На мојата куќа од трска, од луката на боговите ја раскажа. Куќа од трски, куќа од трски, дзиду, дзиду, колибо од трски, слушај. Ти, човеку од Шурипак, утнапиштим, сине на Убартуту, куќа дрвена согради, како кораб соградија. Остави го богатството, живот барај. Презри го имотот, животот спаси го. Во коработ животно семе од секаков вид донеси. Веднаш кораб изгради. Должината и ширината сразмерни да се. Во сладководното море пушти го и со покрив покри го. Го сватив богот Еа, мојот господар, и му реков. Ќе сторам господару како што заповедаш. Со стравопочит твоите заповеди ќе ги следам. Но што на градот, на народот, на најстарите меѓу нив да им речам? Еа уста отвори и на својот слуга, мене, му рече. Ти, чедо човечко, треба да им речеш. Великиот бог Бел напреку ме гледа. Затоа веќе во вашиот град нема да живеа. Земјата на Бел не сакам веќе да ја гледам. Сакам до сладководното море да отидам, кај Еа да живеа, мојот господар милостив. А вас со секако богатство ќе ве благослови. Штом првиот зрак, сончев светна, почнав да се приготвувам. До сладководното море отидов. Прибрав дрво и смола. План за коработ направив, го нацртав. Сите мои близки, силни и слаби, за работа се фатија. Во месецот на великиот шамаш, коработ го завршивме. Се што поседував, натоварив. Натоварив сребро и злато и животно семе од секој вид. Сето своје семејство и најблиските роднини на коработ ги качив. Голема стока и мали животни во него дотерав. За нејчи од сите умеења пуштив да влезат. Одреден рок Бог ми даде. Вечерта, кога владетелите на темнината стравотен дошт ќе пуштат, во коработ влези и заклучи се. Штом тоа време дојде, владетелите на темнината стравотен дошт пуштија. Го гледав на времето, стравотно беше. Во коработ влегов и вратата ја затворив. Големиот кораб на кормиларот му го препуштив. Штом утрото осамна, црни облаци ко гаврани се кренаа. Сите зли духови беснеја. Светлината во темнина се претвори. Татнеше јужен ветар. Водите бучеа и фучеа. Веќе до планините стигна. Над сите луѓе се истурија. Брат брата не препознаваше. И самите богови потопот се исплашија. Избегаа и Кајану, на брегот на боговите се качија. Стутулени како пци меѓу себе се турка. Иштар како жена на породување пишти. Убавиот глас на прекрасната божица завива. Плодната земја на минатите времења тиња стана, зашто јас на советот на боговите зло советував. Како само можев на советот заква зла заповед да изреча? Како можев сите свои луѓе да ги уништа? Како во метежна битка поплавата ги однесе? Зар затоа дадов луѓето да се раѓаат, та сега кориби морето да го полнат? И сите богови со неа плачат. Згрбавени седат боговите и пиштат. Незината болка устата им ја затвора.
Шест дена и шест ноќи во потоци дождот паѓаше. Седмиот ден потопот попушти. Тишина беше како по борба. Морето се смири, злокобната бура стивна. Времето сосем се смири. Сите луѓе во тиња беа претворени. Пусто и еднолично беше лицето на земјата. Отвор отворив и светлината лицето ми го плисна. Паднав ничко, седнав и плачев. Плачев, а солзи низ лицето ми теча. Во далечината водена пустина погледнав. Гласно лелекав. Зошто сите луѓе изумреа. По 12 двојни часови остров еден се подаде. Коработ кон ридот Нисир пловеше. Налегна на него и остана така. Шест дена брегот коработ го држеше и не му даваше да се лула. Штом седмиот ден настапи, зедов гулаб и го пуштив. Гулабот одлета и пак се врати. Не нашол место каде да застане и затоа се врати. Ластовица зедов и ја пуштив. Ластовицата одлета и се врати. Не нашла место каде да застане и затоа се врати. Зедов гавран и го пуштив. Гавранот одлета. Виде како водата пресушува. Чепка, колва и грачи. И веќе не се врати. Тогаш сите надвор ги пуштив. На сите четири страни. И како жртва јагне принесов. Жртвени зрна на врвот од ридот истурив. Кедрово дрво и мирта запалив. Боговите мирисот го вдишува. Пријатен мирис боговите сетија. Штом благ мирис боговите сетија, како муви на мрша се собра. Тогаш господарката на боговите се јави со бесценет ѓердан на китена. Ану за неа што го направи. О, богови! Како што не ќе го заборавам бесценетиот ѓердан на мојот врат, така на овие денови ќе мислам и никогаш не ќе ги заборавам. Сите богови на жртва нека дојдат. Бел да не доаѓа. Без размисла тој потоп прати и моите чеда човечки на пропаст ги осуди. Великиот Бел дојде и коработ го здогледа. Се расрди тогаш Бел, на боговите се налути. Кое живо суштество пропаста ја одбегна? Според мојата казна, ниеден човек жив не требаше да остане. Ниниб, борецот меѓу боговите, уста отвори и на силниот Бел му рече. Кој освен Еа нешто мудро да направи може? Богот Еа разбира и постигнува се. Еа, богот на длабочините, уста отвори и на силниот Бел му рече. Ти, Боже, владетелу, ти, силен, како можеше толку неразумно потоп да пратиш? Оној што греши, гревот свој нека го носи. Оној што зло прави, злото нека си го истрада. Но сите да не бидат уништени. Злите само казни ги. Сите да не пропаднат. Наместо потоп што прати, лав можеше да пратиш, луѓето да ги проретчи. Наместо потоп што прати, звер граблив можеше да пратиш, бројот на луѓето да го намалиш. Наместо потоп, глад и чума можеше да пратиш. Јас тајната на боговите на луѓето не им ја открив. Само на многу мудриот, приведенија во сонот му пратив. И така, тој за тајниот плат на боговите дозна. Еа во коработ влезе, за рака ме фати, со жената на копно ме изведе и крај мене да клекне за поведа. Пред нас стапи, рацете врз нас ги положи и не благослови. До сега, от напиштим, смртен човек беше. От сега, со својата жена, еднаков нека ни биде. И нека далеко на морето живее, таму кај реките се влеваат. Така боговите ме оддалечија, ми дадео да живеам далеко на речната утока. Но кои од боговите тебе ќе ти се смилуваат? Кој тебе пред боговите ќе те одведе? Животот што го бараш да го најдеш. Опитај се шест дена и шест ноќи да не спиеш. Што туку седна Гилгамеш, над него сон како силен ветар се спушти. Утнапиштим на својата жена и рече. Силниот погледнико, живот што бара, сонот како ветар го обзема. А жената нему,
наутна пиштим, далечен му рече. Допри го буден да остане. Стори пак здрав да се врати од кај што дојде. Во домот свој нека се врати, низ вратата низ која излезе. Утна пиштим неизе на својата жена и рече. Оф, ти луѓето ги сожалуваш. За него леп испечи и покрај глава клади му го. Кога тој, спиејќи над зидот од коработ клони, за него леп таа испече, покрај главата му го кладе. Подпред над зидот од коработ лежеше Гилгамеш. Утна пиштим нему на спијачот му рече. За првиот леп тестото е замесено. Вториот леп е месен, третиот леп е натопен, четвртиот брашно посолен и во печката ставен, петтиот леп потемне, шестиот леп скоро. Тогаш тој ненадејно го допре и странецот се разбуди. Гилгамеш нему, но отнапиштим далечен му рече. Уморен ме совлада сонот, како некој силен на мене да се спушти. Ненадејно ме допре и ме разбуди. Утнапиштим му рече, шест леба беа испечени, а ти веќе цврсто спиеше. Требаше лебовите буден да те одржат. Гилгамеш нему, на утнапиштим далечен му рече, што треба сега да сторам, утнапиштим, каде да се свртам? Сонот како разбойник ме зграби, а во сонот смртта седи. Каде и да се скријам, таа ме чува. Утнапиштим на Уршанаби, бродарот му рече. Уршанаби, брегот мој веќе да не те види. Местото од кај што пренесуваш нека те замрази. Веќе ниеден смртен не смееш да пренесеш. Колку и да сака до пределот мој да дојде. Патот прегради му го. Човекот што ваму го доведе, нечиста облека има. Животинските кожи убавината на телото му ја зеле. Одведи го, Уршанаби, на местото за капење. Со вода нека се измие, кожите нека ги фрли, морето да ги однесе. Пак убаво телото нека му биде. Со панделка нова главата врзи му ја. Со сјајна облека телото облечи му го. Голотијата да му ја покрие. Додека во својот град не се врати, облеката да не му се искине. За сето време нова нека му е. Тогаш Уршанаби со себе го поведе, го одведе на местото за капење. Тој во водата се изми, кожите ги фрли, морето да ги однесе. Со нова убавина телото му светна. Со нова панделка главата му е преврзана. Раскошна облека облече. Голотијата му ја покриваше. Додека во својот град не се врати, додека по својот пат дома не се врати, облеката да не му се искине, за сето време нова нека му е. Гилгамеш и Уршанаби на коработ се качија, на брановите го упатија и веднаш отпловија. Тогаш жената на утнапиштим далечен му рече. Отиде Гилгамеш, многу тој маки претрпе, многу маки поднесе. Што ќе му дадеш, среќно во татковината да стигне? Гилгамеш овој збор го чу, со веслото од коработ се турна, и пак на брегот се доближи. Утнапиштим нему на Гилгамеш му рече. Долго си одел, Гилгамеш, многу си претрпел и многу маки си поднал. Што да ти дадам? Среќно во татковината да стигнеш. Тајна една сакам да ти откријам, за чудотворната трева сакам да ти кажам. Тревата на трн е слична, а длабоко во морето расте. Штом таа трева во рацете своји ја имаш и од неа каснеш, вечна младост ќе најдеш и вечен живот. Гилгамеш неговите зборови ги слуша и тие далеку преку морето тргна. До далечното сладководно море стигна. Тогаш тој појасот си го симна, горната облека ја отфрли, за нозете тешки камења си врза. Тие длабоко во морето го повлекоа. И тој трева на трн слична забележа. Набра трева и цврсто во рацете ја држеше. Камењата тешки ги пресече и до коработ излезе. Се качи до бродарот, волшебниот свет на морето го држеше. Гилгамеш на Уршанаби, бродарот му рече. Уршанаби, еве, тревата ја имам. Ова е трева живот што ветува. Сега ќе биде исполнета желбата на човекот.
Младоста во полна сила ќе му биде зачувана. Сакам да ја однесам во мојот урук утврден, на сите јунаци да каснат да им дадам. На мнозина сакам да ја поделам. Името на билката е Старецот пак млад станува. Ја сакам од неа да каснам, силата на мојата младост пак да ја вратам. 20 двојни часови патуваа и парче земја здогледаа. По 30 часови стигнаа и токаш се одморија. Гилгамеш езеро здогледа, ладна и свежа водата му беше. Во неа влезе и се искапа, во пријатна свежест. Змија една мирисот на тревата го сети. Се довлече и тревата ја зеде. Гилгамеш се врати и змијата е проколна. Седна и заплака. Солзи низ лицето му тече. Уршанаби, бродарот, во очи го погледна. За кого се трудеа моите раце, Уршанаби? За кого капки крв моето срце лееше? Се трудев, но тоа мене ништо добро не ми донесе. За црвот, што в земја лази, добро сторив. Не му тајната му е знајна. Тој тревата на животот ја зеде. Судбоносни знаци видов. Сите настојувања мои се залудни. Тревата по море ме водеше. Од сега, од морињата и реките ќе бегаме, а коработ на брегот нека лежи. 20 двојни часови понатаму одеа и кубето на храмот го здогледаа. По 30 двојни часови запреа да се одморат. Очи кренаа кон градот со светиот храм. Тогаш до урук дојдоа и во градот со дзидишта високи влегоа. Гилгамеш на Уршанави, бродарот му рече: «Качи се на дзидот, Уршанави. Под зидиштата на урук утврден оди. Гледај колку му се цврсти темелите и храмот колку високе. Градбите погледни ги. Од тули се градени. Сите од тули печени. Седум мудри мајстори, советници мои, планови ми предложија. Земја нека ти припадне на градското подрачје и бавча и одеја за жените нека ти припадне. Во урук треба куќа